Почитувани, се потврдува она што го говориме. Нема никаква промена во ДПМН. Тоа е истата режимска партија од минатото. Гледаме обиди на најбрутален начин со апсење новинар кој објави афера за ДПМН да се врати ВМРО, МВР. Нервозата во Белата палата на почеток на кампањата се манифестира со покажување сила, обид за замолчување и заплашување новинари. Со истите методи на режимот на Никола Груевски. Одговорноста за овој чин, почитувани, мора да има, особено што според јавните искази како е спроведено апсењето, има основано сомнение за бројни прекршувања на законските процедури. Во време на СДСМ никогаш не се случило новинар да биде уапсен. Напротив, се врати слободата и демократијата и 7 години постојано се унапредува. Така во 2023 година Македонија се искачи на 38-то место на индексот на Репортери без граници за слобода на медиуми, во споредба со периодот од ДПМН кога беше на 123-то место. Почитувани граѓани, разликата е евидентна. Со ДПМН е можно само враќање назад во изолација и режим далеку од Европа. Тоа можеме заедно да го спречиме со глас за членство во Европската Унија, за слобода и демократија, со коалицијата за европска иднина и глас за Стево Пендаровски. Ви благодарам. Дали имаме прашања? Па јас тука би додала вака на ова прашање. Во изминатите нецели 2 месеци имавме можност и со видео да видиме како шеф на обезбедување на Мицкоски напад на полициски службеник, но не видовме вакво апсење. Исто така, во изминативе денови, мислам дека беше тоа пред 2 дена, прочитавме, јавноста прочита вест за есреден уметник како дел од кампањата на ДПМН, кој во алкохолизирана состојба нападнал и навредувал полициски службеници. Исто така, немавме можност да видиме видео со вакво спектакуларно апсење. Сега, тука ние зборуваме за самиот чин во оваа пресконференција, како и за сите детали кои што ги наведов во оваа пресконференција, кои што отварат еден сосема друг аспект, односно отварат сомнеш дека можеби тука станува збор за нешто сосема друго. И на тоа треба да се одговори. Дали имаме други прашања? Ви благодарам.